Со почеток точно напладне, па се до раните утрински часови, фестивалот Синестетика го живеа своето прво издание. Голем број авторски бендови, ликовни уметници, филмаджи и ракотворци. На ледината Шамак, над Козле, во подножието на Водно, пркосеа на сиот шунт и естрадизација на која, како што велат, многу пати сведочиме. Сакавме да собираме на едно место повеќе уметности, да се случува и музички концерти, изложби на слики, на поезија и така натаму. И направивме прво едно како пробно издание, само јас со мојот бенд Minstrels Gallery. Минатата есен го направивме, се викаше акустичен доручек. Слично вака во оваа зона, ма свиравме само ние. И пошто беше помина доста добро и успешно, решивме да го направиме годинава поголемо. А на број се околу 50 луѓе, значи 8 бенда мислам дека се све на све. А во изложбата може да учествува буквално кој сака денес, како се реши да дојде тука да му се види интересно да донесе свое дело, може да го направи тоа. За голем број млади уметници кај нас, ваквите настани се единствена можност да ги представат своите дела вон стандардните простори. Галерии, концертни сали и слично. Имајќи предвид дека сето тоа чини пари и одредени процедури, кои малкумина можат си ги дозволат на почетокот на својата уметничка дејност. Сметам дека младите во Македонија немаат баш простор каде да ја промовираат својата уметност и токму поради тоа го направивме овој фестивал за да имаат можност луѓе кои немаат каде баш да ја промовираат својата уметност, да имаат простор каде да го направат тоа. Поентата е луѓето да не бидат ограничени со простор. Значи секој што доаѓа тука може да си прикаже свое дело каде сака и на кај сака да се намести, таму се намести, да си понесе сам масичка или било што што и да му треба за приложување. И поентата е да еве голем простор каде сака, кој сака, што сака да прави, пошто ова е на еден начин фри фестивал, слободен фестивал. И покрај апелот на организаторите, кои прецизно со ознаки на патот и видео на социјалните мрежи посочија како да се стаса до ледината во подножието на Водно, советувајќи да не се доаѓа со автомобили, бидејќи нема доволно место за паркирање. Многумина, за жал, си ги задржаа старите навики да ги паркираат своите возила токму таму.